се наоѓаме на адреса Васил Ѓоргов, број 24. Тоа е оваа зграда, по населбата Капиштец, каде во стан 27, верували или не, има пријавено дека живеат 31 лице, кои се евидентирани како гласачи во избирачкиот список. Лицата кои што се запишани како гласачи, се сомневаме дека се од мала преспоодавање, кои треба решимо да ги злоупотреби на денот на гласањето. Ова не е единствениот ваков случај кој до овој момент го откривме и се работи за лица кои до сега не фигурирале на ниту еден избирачки список во досегашните избирачки избори циклуси во Македонија. Конкретно, само на овие адреси, Аминта Трети, булевар Илинден, Васил Ѓоргов, Димитрија Чуповски, Јордан Мијалков, Киро Крстевски Платни, Максим Горки, Стале Попов, Франклин Рузвелт, булевар Страшо Пинчук, Даме Груев, Димче Мирчев, Коле Неделковски, Мирослав Крлежа, Народен фронт, Орце Николов, Свети Николска и булевар ВМРО се запишани најмалку 345 фантомски гласачи. Најскандалозен пример дека се работи за класична изборна измама е адресата Максим Горки, број 11, плес 1, стан 2, каде се запишани, верували или не, 60 лица. Во прилог ќе ви доставим и видеозапис од мини анкетата која теренски ја спроведовме на дел од овие адреси во Обштината Центар и каде самите, прекува си целата македонска јавност, ќе се увери дека се работи или за непостоечки, или за напуштени станови во кои не живее никој. Онаму каде што некој живее, овие лица ги нема. Дополнително, на некои адреси, каде е регистрирано дека живеат голем број на вакви лица, самите ќе видите дека собствениците на становите се чудат што се случува и кои се тие луѓе запишени на избирачкиот список. Но има еден конкретен случај, исто така во Капиштец, каде дел од лицата најдени во становите самите признаваат дека се од мала преспа и дека ќе седат, верували или не, до недела, па после ќе си одат назад во своите домови. Дека имаме причина, основано да се сомневаме, дека се работи за изборна измама на режимот, говори и фактот што дел од становите на кои се водат овие фантомски гласачи се во собственост на јавното предпријатие за стопанисување со стамбени деловен простор, за што за еден од тие станови ќе ви прокажеме и фактура за закупнина од ова јавно предпријатие, што ја најдовме пред напуштениот, празен стан. Досега како опозиција, согласно искуството од предходните избори, во стотици наврати побаравме и предложив конкретни измени на изборното законодавство, кои се препораки на ОПСЕ и ОДХР, а со цел да се спречат вакви или сите можни злоупотреби кои ги прави власт. Никола Груевски и ВМРО ДПМН упорно одбиваат да ги прифатат. Секојдневно откриваме нови и нови злоупотреби, како и илјадници причини зошто режимот не сака прецизни изборни правила за слободни и фер избори. За оваа изборна измама, веднаш ќе бидат известени надидувачките мисии на ОПСЕ и ОДХР и сите амбасади, од кои ќе побараме со своји представници да ги покријат гласачките места каде треба да гласат овие фантомски гласачи. Но она што е сигурно е дека наблюдувачите на коалицијата, т.е. нашите чувари на победата, ќе бидат засилено присутни на овие гласачки места и ќе ги чекаат овие фантомски гласачи. Бидејќи за упис на овие фантомски гласачи, директна надежност има Министерството за внатрешни работи. Нашиот правен тим подготвува кривична пријава против Гордана Енкуловска. Конечно, сакаме јавно да порачаме дека ова е последно предупредување до ВМРО ДПМН. Ги повикуваме веднаш да се откажат од намерите да направат дрска изборна измама. Изборите мора да бидат фер и демократски. ВМРО ДПМН ја сноси одговорноста за легитимноста на овие избори и за последиците врз државата кој би ги предизвикал изборниот фалсификат.